4 нови цркви во Прилеп после 100 години. Прилеп со нови стадиони, нови спортски сали и нови игралишта. После 15 години, ново кино во Прилеп. Реновираниот учесток е почит кон нашите великани. Во 11 основни и 5 средни училишта кои што ги имаме на територијата на општина Прилеп. Во изминатиот период се инвестирани преку 10 милиони евра со цел подобрување на условите за учење. Здравствен дом Прилеп, модерен превентивен здравствен центар. Инвестирани повеќе од 40 милиони денари се со една цел: квалитетна здравствена заштита. Изминати 8 години во Центарот за јавно здравје се инвестирани преку 40 милиони денари, а во Обшта болница Прилеп се инвестирани преку 3 милиони евра инвестиции за подобри и поквалитетни здравствени услуги. Прилеп начин зграда во Македонија. Прилеп за прв пат во својата историја на постоење доби организиран градски превоз. Благодарение на капацитетите на локалната самоуправа, јавното комунално предпријатие Водовод и канализација Прилеп, нашата општина го доби најголемиот град од Европската комисија, изградба на пречистителна станица. Со тоа, нашите деца ќе растат во чиста животна средина. Општина Прилеп е лидер во легализација на бесправно изградени објекти. Патишта и водоводи за прв пат канализација во населените места. Во општина Прилеп се реконструирани, рехабилитирани и асфалтирани повеќе од 150 километри патна мрежа. Во оваа зграда во месец јули ќе бидат сместени 76 семејства од социјално ранливите категории од Прилеп. Секоја година субвенции од 25 милиони евра за прилепските земјоделци. Процентот на невработеност во Прилеп е намален за 25%. 4 милиони евра за нова технолошка индустријска развојна зона, за 4 гринфилд инвестиции и 4000 нови вработувања. Прилеп се сака со дело.